За Граѓанско-демократската унија, партиско-политичката синтагма Верниот исток одамна не постои. Според нив, верниот треба да се замени со заборавениот за да се вклопи во реалноста. Премиерот Заев на неколку пати се пофали со тоа дека владата склучила нови 34 договори за инвестиции, како странски, така и на домашни, од кои веќе 12 фабрики се изградени, а 24 се во процес на градба. Ние од ГДУ би сакале да ги прашаме, како локалните власти, така и владата, колку од тие фабрики се градат во Источна Македонија и во кои градови? Од ова, според ГДУ, јасно било дека се досега биле празни ветувања. Од финансискиот бум кој беше ветен, дали се мисли на народната поговорка дека од ветување куќа не се растура, но јасно е дека држава се растура. Или пак имаме нова поговорка во пракса која важи за истокот. Тоа што треба да го завршиш за денес, не го остави за утре, туку остави го за понатаму, додека не се иселат сите. Оттука, велат од ГДУ, двете партии терминологијата за истокот конечно треба да ја сменат. Онаа поговорка дека на лагата и се кратки нозете, по 28 години вртење во круг од сестрите близначки ДПМНЕ и СДСМ, за нас дефинитивно е погрешна поговорка и престанавме да веруваме во неа. А терминот Верниот исток, ние апелираме да се замени со заборавениот исток. Оваа влада остварува сериозни и големи инвестиции во инфраструктурата. Во истокот изграден е автопат со што Штип и истокот е поврзан автопатски со цела Европа, а паралелно се работи и на патната инфраструктура и нов граничен премин со соседна Бугарија, како значајна соседна држава, членка на Европската унија и НАТО. Во нашиот регион во моментот се градат два големи експресни патишта, Штип Струмица и Штип Кочани. Дополнително, оваа влада воведе многу мерки за унапредување на економијата. Зголемена е минималната плата во сите сектори. Просечната плата е на највисоко ниво досега. Владата воведе мерки за да го субвенционира покачувањето на платите на сите работни места. Се реализираат бројни мерки за унапредување на статусот и работата на земјоделците. Стои во реакцијата од ВМРО Народна, коалиционен партнер на СДСМ.